Досега нема регистрирано посериозни нарушувања на јавниот ред и мир поврзано со гласањето во вториот круг на изборите. Она што сакам да го потенцирам е дека има три случаи на фотографирање на гласачко ливче, нешто што ни се случуваше и во првиот круг, кога имавме 10 вакви случаи. Досега имаме три случаи во вториот круг. Еден е во Шуто Оризари, во училиштето 26 јули, вториот е во населбата Црниче во Скопје и третиот е во Пробиштип. Сакам да апелирам до граѓаните да не ги фотографираат гласачките ливчиња, затоа што со тоа го кршат законот и за тоа соодветно ќе бидат санкционирани. Покрај овој случај имаме едно нарушување на јавниот ред и мир, кое уште се расветлува, значи во населбата Шуто Оризари, на улица Метохиска, едно лице пријавило дека е нападнато од повеќе други лица. Полицијата веднаш излегла на терен, едно лице е приведено во станица и се работи на расчистување на случајот околу тоа кои се причините за тепачката и соодветно ќе ве информираме веднаш штом ќе го расчистиме случајот. На крајот сакам да упатам апел до политичките партии и до нивните следбеници да се воздржат од било какви инциденти, затоа што МВР нема да толерира никаков инцидент. Апелираме и до граѓаните, доколку забележат било каква неправилност или било каков инцидент, пријавете во најблиската полициска станица и полицијата веднаш ќе реагира.